Итно да се избере главен ревизор побараа денеска вработените во Државниот завод за ревизија. Работата на оваа институција е блокирана, нема кој да потпише за плати, придонеси и здравствено осигурување на околу 90 на вработени. Без потпис се и извештаите од извршената контрола на трошењето на државни пари кои стојат во ФИОКа. Од планирани 54 извештаи, досега поднесени се само 11 целосни, а останатите чекаат потпис од првиот ревизор. Изборите не може да се одржат ако нема ревизија на изборната кампања, реагираат вработените. Ние се соочуваме де факто, условно кажано, со законско престанување на нашето работење. Не можеме законски да работиме. Зошто? Нема да бидеме во можност да реализираме и тековната годишна програма до крај, ќе останеме без струја и без вода. Ние имаме веќе доспеан долг од 1.200.000 денари. Делегација на ревизорите вчера се сретнала со собранискиот спикер Џафери и председателот на Комисијата за избори и именување Илија Димовски, каде е заглавен изборот на главен ревизор. Им било кажано дека се чека политички договор меѓу партиите, а седницата за избор на директор ќе биде закажана кога ќе има мнозинство. Кажевме дека имаме доставено предлог измена на нашиот закон во делот на назначување на лице од вработените во нашата институција, со една единствена цел привремено да се премости оваа блокираност на нашата институција до моментот на назначување на главен државен ревизор. Државниот завод за ревизија две години е без прв човек, а мандатот на заменикот Насер Адеми истече на 4 октомври. Од тогаш работата на единствениот контролен механизам за трошење на буџетските пари е целосно блокирана.